Општина Карбинци денес одбележува јубилеј, 25 години од формирањето и почетокот на сите планови кои уверливо го променија животот. Голем број на одлуки во периодот на четворица градоначалници беа основа Карбинци од рурална сигурно да оди кон модерна урбана средина. 25 години општина Карбинци, горди сме на постигнатиот резултат и другите работи. Може да се пофалиме, во изминатите 3 години успеавме да реализираме некаде околу 60 инфраструктурни проекти, кои што се од областа на локални патишта и улици, водоснабдување, зафаќање и одведување на отпадни урбани води и собирање, транспортирање и депонирање на комунален смет. Или вкупно некаде во материјални средства околу 7 милиони евра. За оние што паметат подолго, разликата од пред 25 години и сега е евидентна. Многу разлика има. А како дојде јас трета година веќе, не сум оставил село без пат. Пат Калозлија, пат село Кепекчилија, пат село Јонузлија, пат улица село Прналија. Сега може да се каже дека се решени поголем дел од инфраструктурните потреби на населението во општина Карбинци. Со локалните власти овој пат се согласуваат и граѓаните. Ама не е ко што беше едно време Карбинци, ко сега. Како беше тогаш, како е сега? Сега е голема разликата, не е мала разлика. Што? И поасфалтирано, поонедено, подруго е понашењето. Најглавното е водата и канализацијата. Добро. И животот да им биде на луѓето ослободено, да си работат се. Се комунали порано немаше ништо, сега има. Сега има ги сите работи. Иако Карбинци може да се гордее со постигнатото, особено во последните години, во оваа општина работа има уште многу. Имаме и проекти кои што се во тек, односно проекти кои што очекуваме да бидат реализирани. За дел од овие проекти општината има обезбедено пари. Еве, популарно кажано, Македонија без кал, ние како општина имаме обезбедено 660.000 евра. Станува збор за реконструкција на локалниот пат од село Таринци до село Долни Балван во должина близу 2 километра со пешачка патека, со осветлување и со проширување на коловозот, дополнително една обиколница улица во село Долни Балван. По повод овој јубилеј, денес во Карбинци беше организирана свечена седница.